Znači, na malo motivacijom video, našiot mluvet so meni od grupa 22 започна на јули 12. Значи јули 12. Обуката е заврши некаде на крај на јуни и стигна до, значи се активира, се посвети на сите оние планирани активности што го договоривме во текот на обуката. И еве се појавува еден мејл, значи на 12 јули: Мирко, ве гледам со Атсен, се тираке колеги, како е планот? Препорачуваш да почекам малку или ќе ме тераш со сите? А неколку колеги веќе има инсталирано Google AdSense, значи се договараме да инсталираме. Еве, не можеше малку да се договориме. Значи, додуше тоа е истиот ден. Утре бараме, окей. Продолжуваме надолу. Значи, првиот чекор кој заврши, му кажав како треба се до тоа да го изведе. Нели, инсталирањето на Google AdSense во два чекори, се зачне и првиот чекор. И останува наредниот ден да поставиме реклами. Тоа е вториот чекор. Значи, првиот ден пополнуваме информации за нас и нашиот сајт и чекаме одобрение од нивна страна. Значи, мен да имаше имаше неколку проблеми околу реализацијата, на монетизацијата на сајтот со Google AdSense. Е, сега се по консултација со мене испадна дека најголем проблем со него, како и со некои други ученици со кои што е успешно, го решивме проблемот, е тоа што постовите се преголеми. Значи, постовите се преголеми и тоа предизвикува да рекламите се губат од видно поле. Па затоа, значи, му препорачав на Менде, на Методија Милошевски, да, значи, имаше 300 посети, имаше дел ми каде што има 300 посети, а немаше клик. Значи, текстот беше превисок, преголем. Значи, премногу големи слики, рекламите се губат затоа што се на почеток и од страна тука и сосема на крај на текстот. И понатаму, значи, малце хумористично продолжува, ова е борба, 400 посети денес. Значи, се посети, како што разговаравме, ниту еден клик. Се сплаши од Google и кај мен да ќе му ги собере парите. Окей, продолжуваме понатака. Завршивме подесување и успех. Последните 3 дена се по 2,56,53 евра. Значи, од месец денот кога инсталира AdSense, значи, одиме, да, за еден месец стигна до 5 евра дневно и од кога подеси под, овој, уште нешто, чекаве ќе стигне пинот. Е така. Значи, само да те поздравам, да ти кажам дека сум супер задоволен, веќе се терам по 5 плюс евра денот. Цатарам ми е исто висок, денот е околу 3,75, август од 3,15. Добро. Значи, овој дел ќе го обработиме, зашто не одат на вебот од Facebook на страната. Имам посебно видео за тоа. Еве, значи, со моите тактики кои што претходно да ги покажавме, 2-3 дневно постои ставам до вебот, што да, добро. Само од мојот Facebook треба да имам посети веќе 7,5 илјади има на неговата Facebook страна и растам по 4 до 500 фанови на ден. Значи, ги применува сите мои тактики. Го фрустрира малце се тоа малце затоа што продолжува да ги применува моите стратегии. Ептен му е влад сајтот. Треба малце Google да се обрне мене на Google со линкови. Ќе го средиме и тоа. Окей, продолжуваме. Ги спроведува сите мои стратегии. И вчера, пред 8 сати, да те известам дека супер си оди, сега правам од 6 до 8 евра дневно и плюс еден турчин се резервила на букинг во Тајланд и ме опали 40 евриња. Значи, тоа е тоа. Колку би било 6 до 8 евра? Значи, 7 просечно по 30 дена, 210 евра. Уште малце и се исплати обуката. Кој што патим си ја поминавте и по промотивна цена. Сега ќе биде 27.000 денари. Значи, следно, Менде продолжува, значи, да расте со огромен раст од 500 до 1000 фанови, на 400-500 дневно расте. Значи, по... Опа, бато. Одиме The Beauty of Travel. Во 11.800
фанови. Значи, последните неколку дена расте со темпо од 400 до 500 фанови дневно. Тек ќе биде, значи, неговата клијата 152 шира, тек ќе биде неговата страна популярна и со тоа ќе биде успешен. Значи, тоа е тоа кога се работи, сакам со овој чекор да ги охрабрам сите. Тек следуваат финти на Чак Норис, Супермен, може би тука ќе се вклучи Бетмен, ќе видиме, кои што сериозно ќе ви помогнат да ги кренете посетителите, приходите на вашиот сайт, значи одиме понатака. Тоа е тоа. Сакам да ги поздравам сите од група 22 да продолжат многу да работат, од сите предходни групи. И од сите предходни групи да максимално се заангажират, затоа што овој е тек само почеток за мен. Ќе го гледате во некое следно видео, до каде ќе стигне дечкото, што е така страшно напален и мотивиран да успее.